Доскорешниот генерален секретар на владата Мухамед Зекири синоќа пред полноќ замина во шутка. Судијата Васе Динковски го прифати предлогот на основното јавно обвинителство за 30-дневен притвор, бидејќи постоеле сомнежи дека може да го повтори делото или да избега. Постапувајќи по предлог на основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, за определување мерка притвор против едно лице за кое постојат основани сомненија за сторено кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување, судија на претходна остапка по произнесување на надлежниот обвинител и осомничениот во присуство на негов бранител во однос на предлогот, а при тоа ценејќи ги сите факти приложени во предлогот, донесе решение со кое го прифати предлогот и на осомничениот му определи мерка притвор во трајање од 30 дена. Мухамед Зекири е осомничен за злоупотреба на службената положба и овластување, според обвинителството, без спроведување на соодветна постапка за јавна набавка, склучил договор за консултантски услуги со правно лице, во што со умисла му помогнале осомничени хрватски државјани, кои во моментов се недостапни за органите за прогон. Сомнежите се дека Зекири го оштетил државниот буџет за речиси 1 милион евра. Вчера, пред да пристигне во судот, Зекири поднесе неотповиклива оставка од функцијата генерален секретар на влада. Верувам во институциите на системот, верувам во правичноста и праведноста и верувам дека вистината ќе излезе на виделина. На сите институции им стојам на располагање во секое време, за да ја докажам мојата невиност, соопшти Мухамед Зекири. Ова не е прв случај високи владини функционери да се товарат за дела со кои го оштетиле буџетот. И претходниот генерален секретар Драги Рашковски се товари дека во периодот од 2017 до 2019 година при спроведување на постапка за јавна набавка злоупотребил службена положба за набавка на софтвер за сообраќајни казни.